Оп! Е, дека кој шо реков дека ќе ги сменам со обликовалните, дека женската ќе биде машка, а машката женска, значи обратно. И, пошто појке машки вежбат, се разбира, машката е поголема, и, еве, сега на вратите, до сега пише шисек, де пише машка со обликовална, женска со обликовална, ама гледайте каков дизайн, се клава лепенка на вратата од женска и се знае дека овде е женска со обликовална. И си влегваш натре, добар ден. И еве му кладов натре, во женска со обликовална, машки слики за мотивација. Еден малце појке развиен, и овие помалцето женски да не кеат многу развиени, сака до овај степен нешто. Ева го со обликовничето, имаат и сата, си огледат времето. Значи, се супер. И огледаат се, да си се гледат, да се шминкат. Ева. А сега, овај зидор исто нов од Кнауф, кој ги дели машката и женската, горе нарочно има процев за да влегва воздух од новиот джам. А сега одиме во машката, со обликовална. И се знае на вратата, место да пише машка со обликовална, оп, машко. Оп, купачи за налето. Че, лили ори таја, лили ори. И си влегваш во машката со обликовална. Е, машката со обликовална е поголема. И си има и овде огледалце за позирање, му кладов тука женски слики за мотивација на машките. Неќе му кладам машки. Е, овака што си прави за ново за клекнување. Лили, шури, си клекнува. И ова некоја вежба прави, не знам шо, ама така знаеш. Амаце. И еве го најбитното, Велукс фирмата, имате слушнато? Кровни джамови, наравно дека имате, оти главен спонзор на Лига на Европа, на ракомет, на Лига на шампиони на Европа. Еве го Велукс си пиши овде. Кровен джам, е ова е најбитното нешто за секоја една собликувална. И еве го сам тука процепо, и от тука му влегва во женските чист воздух, кај женска собликувална. Овој си се отвори, си се затвора. Кровен джам, плюс му кладов темна фолија, за кој има сонце да не влегва топлина. Колку треба за домаќин, ама тоа е. Друг новитет шо има во фитнес паја. Кладов оптички интернет, пошто има тука многу андроиди телевизори, за да може YouTube да лета, да може да се приклучват многу луѓе и да може да му лета интернетот да не му кочи. И не само што кладов оптички интернет, видете го на оптички интернет колко е тано кабело. Лили. Видете го рутеро со три антени. Почуват да ми кажват дека и во пазаро фаќа али дури од фитнес пајло интернет со овој рутер. И лјанте кај што продава компири ми фати в интернет фитнес пајло. Ете тоа е, другари, другарице. Е, сега појќе нема ни еден стар джам, значи сите се сменати, Саламандер, Велукс. Тој беше последниот во женската со обликувална што го сменав. Али јас имам еден порано што ги имам сменато исто Велукс, кровен джам. И тој е многу исто, многу важен, пошто е овде кај кардиото и кај врекјата. И овде најпоќе треба воздух, е, него не од каршија, Саламандер. И плюс кој ќе си мани од тука, еве го Велукс, уште еден. Кој ќе си мани од тука воздух. Oh, и ќе си дишат луѓето и ќе си прават кардио и се ќе си биде супер. Ете тоа е, драги дедачи. Многу треба за домаќи. Треба да имаш љубов кон нештото што го работиш, да живеш за него, да го сакаш. Во октомври месец, после 4 години од кога влегов овде, ќе немам поќе рати за плаќање. Уште 4 месеци, 4 години рати. Не се прави тоа така. Не е тоа плутни залепи. Многу треба. Е, така, made in fitness bio, these biceps. Goodbye, ladies and gentlemen.